Проблемот на луѓето што бегаат од војни и сиромаштија, Македонија, за жал, не може да им го реши. На британските национални телевизии, аналитичарите веќе ја спомнуваат Македонија како држава која може трајно да прими дел од мигрантите. Мицкоски и ДПМНЕ, со нивните политики, ги бркаат младите Македонци од државата, а сега планира да носи мигранти од трети земји. Кој му дал дозвола на Мицкоски да преговара за мигранти? Никој. Ваквите спинови на некои опозициони партии од изјавата на британскиот амбасадор, дека британско-македонскиот стратешки договор потврдува и предвидува инвестирање во инфраструктура, во економија, во безбедност и во образование, но не предвидува бегалски кампови во Македонија и тоа сакаме јасно да го демантираме.